Почитувани, наместо да ги решаваат проблемите на граѓаните, градските власти пред 5 месеци решија да потрошат 10 милиони евра за изградба на нова барокна административна зграда на јавното претпријатие Водовод и канализација. Еве конкретен доказ дека продолжува праксата на подпишување на анекси на основните договори својствени за пералницата на пари Скопје 2014. Бирото за јавни набавки објавило известување за склучен нов договор помеѓу Водовод и австриската фирма Алпине заради непредвидени и дополнителни работи настанати при изградбата на новата управна зграда во износ од 12,5 милиони денари или 203.000 евра. Верувале или не, анексот е склучен за темелите на новата барокна зграда на Скопски Водовод. Скандалозно го предвиделе барокот, меѓутоа не ги предвиделе темелите. За луѓе домаќини правилото е дека куќа се гради од темел. За ДПМН и Коце Трајановски куќата започнува со фасада, по можност барокна, а темелот го оставаат на крај. Јасно е дека ова управна зграда, уште пред да почне да се гради, веќе ги чини скопјани 10 милиони и 200.000 евра. Во ваква економска социјална мизерија, ова е финансиско злосторство. Ова е најскапата зграда во Скопје. Бидејќи, замислете, граѓаните ќе платат за 1 метар квадратен 2.000 евра. Со овие пари можеа да се изградат најмалку 100 километри водоводна мрежа во Скопје. Граѓаните ќе го казнат ова неодговорно, недомаќинско и криминално владење на ДПМН.